На задоволство на организаторите, учесниците и предсепосетителите, годинешното 17-то поред издание на Пивофест 2019 може да се оцени како успешна приказна. Тоа е констатација на градоначалникот Илија Јовановски и Маја Бабиќ од Баги Комуникации. Среќен сум и задоволен заради успешното завршување на годинешниот Пивофест 2019, рече Јовановски. Покрај главната бина имаше уште 4 други алтернативни бини каде се одржуваа бројни настани. На годинешниот Пивофест од 16 изведувачи на главната сцена, 10 беа од нашата држава, а онлив 6 од Прилеп. Сите побинавме добро, и изведувачите, и учесниците, и граѓаните, и сите гости што беа дојдени во Прилеп, беа задоволни. Посебно морам да нагласам, оваа година имавме еден новитет на Пивофестот, на оваа главна бина, што беше, имавме алтернативна програма, алтернативни три места, три бини, каде што има јавен простор на, до сад кулата, тоа на камената бина тука, на 50 метри, и во паркот кај Обштинскиот суд, така наречениот детски парк на пајките, децата го викаат, каде што имаме комплетна забава и предпладнена и попладнена забава на, на дечињата, каде што имаме и презентација на пирати, на кукли, на роботи, има и вечерно кино и така натаму. Посебно ми е драго што оваа година на јавниот простор се организира секоја вечер различен тип на музика. Организирањето на една ваква манифестација, освен што е голем предизвик, има и економски бенефит. Од економски аспект и од туристички аспект. Да спомнам кога имаме еден вост, така наречено детско вовче, кое е пуштено овие 4 дена да се разгледуваат знаменитостите и музеите во градот. Мислам дека тоа е еден од начините за да можат граѓаните што доаѓаат по прв пат во Прилеп да ги осознаат културните знаменитости и уметности што ги имаме во нашиот град. И впрочем, Прилеп овие 4 дена живее, освен што ужива во забава, во дружење и економскиот дел, да кажем, сите дуќани, сите ресторани, сите кафеќи се отворени и работат. Мислам дека тоа е еден од аспектите на подправањето на Пивофест. На Пивофест гости имаше од цела држава. Некои дошле за прв пат, некои секоја година го посетувале овој фестивал, други за изведувачите, а имаше и гости кои дошле специјално за пивото и прилепската скара. Стрига што не знам. Говорек, прв пат идите на Пивофест или секоја година? Тук? Секоја година. Колку ви се допаѓа фестивалот, скарата прилепска? Супер е, супер. Убаво. Така, вечерва сте дојдени за цеца или за... Порака, и за цеца, и за прошетаме. Да, супер. Прва година сте тука или идете често? Не, ова е втора година, ама е супер. От каде доаѓат? Та ние се моментално од Белез. Белез? Али е супер. И домаќини, и се. Дали сте за цеца дојдени вечерва или заради пиво? Не, обшто, за пиво фесто. Колку ви се допаѓа пивото и прилепска да скара? Па супер. Мислам дека е нај-нај. За дружење и миролјубив народ и се. Што ќе им порачувате на оние кои што досега воопшто нема не дојде на нове фестивал? Да победа да дојда и да вида. И сегде да одиме да се дружиме, македонци да бидеме сплотени, да бидеме заедно, да бидеме сегде гостопримливи и да бидеме пречекани и да и пречекаме и кај нас и сегде. Од Прилеп сме не одавде. Колку ви се допаѓа Пивофест? Многу добар. Абе вајни е. Се јади, се пија, се ужива и тој. Ете, бидејќи сте од Прилеп, зошто толку е посебна прилепска да скара? Затоа што е многу таа квалитетна, се јади, се пија. Затоа што е многу убав. И вкусна, амуро е убав. Така, што е тоа амур, сите го прашуваат што е тоа? Амур значи мешавина од месо. Од мелено месо. Дали вечерва дојдовте за цеца или може би сите вечери сте тука? Сите вечери сме генерално. Сите вечери, да. Што ќе им порачате на оние кои што до сега не били на Пивофест? Обавезно да дојдат и да го посетат. Добро. Од каде дојдете? Од Прилеп. Од Прилеп сте? Да. Што е посебно за прилепска да скара, бидејќи сите ја сакаат? Па добро е. Вечерва сте тука за цеца или може би секојот вечер иде? Не, за цеца. За цеца? Да. Што ќе им порачате на оние кои што до сега не биле на Пивофест? Па да дојдат да видат. Па сега да ја пократ малце и... Убаво е, убаво е, ладно е времето. За пивото, за скарата или за цеца вечерва? За... се, за цеца најмо. Така е. Прва година сте тука или доаѓате често на Пивофест? Секоја година. Секоја година?
Што ќе им порачате на оние кои што досега не биле на пиво? Па да дојдат да се дружат, да се смејат. Организаторите на фестивалот Баги комуникации рекоа дека пречекале 171 артист во организација, маркетинг, продукција, техника, обезбедување. Работеле околу 560 луѓе. Кога на ова ќе се додадат и вработените од полицијата, итната медицинска помош, противпожарната служба, се добива бројка од повеќе од 1000 луѓе кои биле ангажирани на Пивофест. Според информациите кои ги добиле од полиција, дека од 2015 година наваму, ова бил фестивал со најмал број на инциденти. Според пак информациите од јавното предпријатие Паркинзи, за време на фестивалот во Прилеп влегле над 12.000 возила од другите градови од државава.